Да, визуелна уметност се вика. Верувам дека воопшто не е едноставно. Не се сведува само на визуелното. Нели има онаа фама каде што сликите се нешто што е визуелно, до кое што ние не смееме многу да се допираме. Кога ќе ги опуштиш, кога ќе ги исклучиш нозата од телото, од срцето, од душата, тогаш се значи тотално опуштено. Ако јас треба да зборувам за како би им пренела, би ја пренела мојата музика на луѓе кои што не можат да ја чујат. Што ќе се случи ако уметникот им дозволи на лицава или на без разлика каква популација се работи, да се доближи до сликата и да почне да ја пипа сликата? Треба многу да се внимава во однос на тој опис, да не се однесе во друг правец. Има изложби, има движења кај што мирисот е активиран, каде што има некој звук што треба да се восприеме. Ние на часови секогаш им викаме, затворете ги очите и чувствувајте. Музиката не ја пренесуваме само со својот глас, него со целата емоција која што ја носиме на сцена. Имав една изложба, се работеше за мувла, мувлосани дела. И мојот концепт беше да се дојде во галеријата и луѓето да го восприемат тоа на сите можни сети. Може би ние луѓето кои што се глувонеми не ги разбираме како тие доживуваат, но мислам дека многу повеќе се способни да ги доживуваат нештата како уметноста, отколку сите нас. Еден од најбитниот беше мирис, бидејќи онака, влегуваш во просторија која има мувла, мириса бајата. Познато ми е, сум бил овде предходно. Може би дека сум личност која што е растена со слепа баба. Значи, мојата баба е слепа од 12 години. Иако има некој правило, одиш во музеј, не допирај, не пипкај. Кога бев мала, не разликуваше по звукот како се движиме по скалите. На некој начин и ние должност да помогнеме во било кој аспект од нашето живење. И тогаш правиш и многу невозможна работа. Добрета, искусата, стиснете го дугмело, ќе се случи нешто. Во нив ќе најдете истата таа добрина, истата таа топлина, истото тоа гостопримство, истото тоа пријателство, истата таа љубов. Луѓето ги судиме според гардеробата, според изгледот, други најразлични смешни нешта кои што немаат врска со квалитетот. Видовте место за сите има, еднакви под сонцето, едно убаво мото за сите нас да знаеме да живееме со различностите. Денеска ќе зборуваме за еден настан кој што се случуваше пред само неколку денови. Го имаше истото мото кое што веќе го споменав, место за сите има, еднакви под сонцето, во организација на невладината Детски свет, нов почеток. Денеска јас и Марко ќе се дружиме со господинот Суарет Алишан, инаку председател на здружение кое што ви го споменав. До мене е Никола Танчевски, иноватор. Ке откриеме што и какви иновативни решенија и дела понудивте. И веднаш до Марко е Гоца Радевски, инаку новинар, така, дел од нашата бранша. Заеднички колеги, мора да признаеме, многу ми е драго поедете. По неколку години се среќаваме во студиото и говориме на оваа прекрасна така, тема. Инаку господинот Суарет и Гоце се лица со сетилна попреченост во видот, па ќе можеме и заедно со нив директно да доближиме и да позборуваме за предизвиците со кои што секојдневно се соочувате, но ќе започнам Суарет со вас од причина што нели вие сте дел од споменав председателство на здружението кое што беше еден од главните организатори на настанот кој што се случуваше. Место за сите има, еднакви под сонцето, од каде идејата за еден ваков настан, што се подразбираше истиот, за која целна група беше наменет? Така, со цел за заедничка заложба и работа како личност и како организација, тргнавме кон овој пат пред многу години, со Гоце исто така не сретнаа патиштата. И решивме да почнеме еден нов момент каде ќе донесеме нов почеток или листа осветлена попречност. Да речеме да не е оној момент како што вообичаено ни се надева, нали, со одредена помош, со одредена подадена рака, туку на еден момент каде што ќе ги доближиме младите без разлика на нивната попречност да бидат еднакви како и останатите. Именно всушност самото видео ги кажува сите действија на самата кампања. Покрај ова видео, значи, се работевме на една студија која што беше цел да им помогнеме лица со сетилна попречност да го лесниме пристапот у макро и микропросторот. Тоа е еден момент, и вториот момент е тоа што како организација, тргнувајќи јас и Гоце лично, направивме еден систем, регистар на лица со сетилна попречност, каде што после многу години ќе можат лица со сетилна попречност да уживаат тоа. Тоа е регистар кој ќе функционира помеѓу МТСП подручните единици
и организацијата и останатите установи. Сугаре, тоа веднаш по јануари, 2017 година, да, така? Да, 2017, зошто тоа? Е, вага пример ќе ви кажем, постојат лица усетилна попречност, кои да се ги остварат правата кои благодарение на државата, веќе како механизам се ставени во функција на лица усетилна попречност. Сега ќе зборам конкретно еве за слепилото. Така. Или за негата трето лице, или за постојана парична помош. Државата може како механизам го дава. Но проблемот е што лицата со сетилна попречност мора да дадат од врата на врата да ги остварат своите документи, за да може го оствари тоа право. Е сега ние како организација ќе бидеме мостот кој ќе му овозможиме, значи доаѓа лицата со сетилна попречност кај нас во нашите канцелари, поднесува нели барање, ние соодветно со тоа барање во умрежување преку систем, преку институциите на системот ќе ги добиваме потребните документи. Ќе биде многу попрактично и флексибилно за нас. Да, да, електронски систем, каде што истовремено ќе можеме да ги доставиме документите до бараната установа или баран подрачна единица, каде што он доаѓа тоа лице за да си го оствари своето право. Тоа е момент кој што навистина ќе им олесниме, а истовремено е момент кој што ќе имаме на заштита да можеме да им помагаме. Знаете, најчесто е човек е, се буни, заборава, жива материја сме, апсолутно. Жива материја се, најчесто они се случува може да заборават. Так. И кога ќе закасат они да ги донесат документите нили, они автоматски губат правото на таа помош која што институт, која што државата ја овозможува на лицата со сетилна попречност. И тука има еден вид, ние да ги подсеќаме, не само што тоа државата дека ќе им го обезбедува, туку ние ќе им помогнеме и во областта на интеграцијата во општеството. Значи во предприемниството. Значи буквално целосна инклузија. Па реално гледано, да. Супер. Никола е до мене. Никола, вие сте иноватор и креатор на одредени дела кои што ги понудите и презентиравте во рамки на настанот кој што го споменавте. Имате за цел да направите лицата со сетилна попреченост за видот да бидат комплетно независни во општеството и во нивното секојдневно функционирање. Може да споделиме со македонската јавност што понудивте? Вака со Суки се запознавме баш пред кратко време, работите се случија доста брзо. Јас имав некоја идеја, пошто го видов како користи своите уреди и рековме дека можеме да направиме по-добро, па му пристапив. Направивме еден список на работи, значи на вечер не спиеме најчесто. А, така, значи работи и во вечерните часови. Во раните утрински часови, исто. Али направивме еден добар список на работи што можеме да и направиме, значи работи што фалат, работи што може да се подобрат. Ги селектирате најкруцијалните нешта за да се. Првично почнуваме од таму, па после ќе ги раздвижиме другите работи и дефиниравме поќе средства, поќе алатки што можеме да направиме. Би се задржал после на малце на иновацијата што е конкретно хардверски дел. Али првично тоа што зборавме и што се поклопи со исто со националните потреби, значи првично поголемиот импакт би бил во нешто што би можеле да направиме. Ние, мислам, и така ќе го правевме, само ова дојде како плюс што беше што добивме поддршки и такви работи. Тоа беше како, не знам, онака. Баш предизвикувачки за да се стартува така. Не баш предизвикувачки, туку баш како плюс. Еден добар плюс што со на целава работа даде легитимност. И така ќе го правевме, ама супер, супер што се вклучува делумно и држава во таа работа. А пошто ќе правиме регистар за лица со сетилна попреченост, али нема да го правиме како што некој замислува дека ќе го прави, значи ќе се прави високотехнолошки, значи конкретно на пример лице со слепило, значи има не може да се ставиш баш во негови чеврите, треба стварно да замислиш и тоа го правевме, значи тестирање со врзани очи и некои други работи. Како би пристапил до телефонот, како би пристапил до система, значи мора да има друг механизам на пристап, не може да го користиш стандардниот механизам на пристап. И ќе ги решиме тоа. Тоа ќе биде преку добар UX дизайн, да речеме за конкретно за агрономски дизайн за лицата што имаат специфични агрономски потреби во тој дел. За делот што е за хардверската иновација, тоа е како што спомна и Суарец. Едни и со Гоце го правевме исто истражувањето, пошто многу е важно да се спомни од наш аспект, пошто на пример значи затоа ни треба и awareness raising, пошто немаме добра представа што се случува во нивниот дел, на пример, кај нив е многу различна состојбата. Иако можеби гледајќи од надвор се во иста категорија не се. Значи кога ќе влезеш навнатре, Гоце има целосно изгубено видот, Суарет има дел вид. Значи Гоце користи стапче, Суарет не користи стапче. Значи имаат различни челенџи во просторот. Кај што Суарет си ја повредва ногата најчесто од пошто не се ступчињата маркирани низ градот како што треба. А Гоце не се повредва пошто го користи стапчето. Значи има детали што се во самиот систем.
И тука се не само што збораме за моментално од таму ја почнуваме работата и самото самата соработка што потпишавме за сите категории, значи зборувам и за така, другите лица. Така. И така натаму и тоа беше идејата, значи во делов за хардвер, ќе треба се ќе правиме девајс, веќе најдовме и 3D печатачи и такви работи, ќе направиме прототип, значи од моја страна. Сме работел во бизнис секторот, од таму доаѓам, значи сме работеле на преку 300 видео игри што беа за странски значи, пазар. Значи имате багажа за себе, тоа е добро. Не, се е ок, значи веќе правиме, сме распространети на поите работи, на пример сега влегваме во туризам, недвижнини и во некои други работи, али во целиот овој момент би сакале на клајме некој социјален леер кој што помажуваме на поите лица. И сега се тој дел што е за хардверска поддршка би го ставиле, да речеме, како иновација во нивна потреба. Што ако би можеле, ајде да го сведам на две работи, например, што ако слепите лица би можеле да гледаат со слушајки, пример, или осеќајки, а глувите лица би можеле да слушаат гледајки, на некој начин. Во тој. Да, добро кажано. Да, би сакал да го прашам и Гоце и Суаре, те, еден подруг да ми одговорите. Со какви се предизвици се соочуваат, па прочем и вие, лицата со сетилна попреченост во Македонија? Едно ваше искуство и дефиниција. Значи, сега јас би проговорил прво да се заблагодарам на вашава телевизија, на вашава куќа, овој што одвои време за нас. Јас, како што и спомена Никола, јас сум со 100% оштетен вид. За мене предизвик е секој овај нов момент, секој нов момент што го поминувам, било да е тоа терен непознат, прв пат кај што го поминувам, секоја потреба што е, пошто семеен човек сум, значи предизвик ми е она да јас направам сам, постигнам сам за децата да придонесам. Так. Мислам да постигнам сам во мојот дел, нели се... На свој начин, така, абсолютно. Да, пошто нели имаме секој свој дел. Јас свој дел, децата имат свој дел, сопругата има свој дел и така натаму. Значи, исто така, јас пред 12 години го имам изгубено видот. И мене, искрено, не ми беше јасно додека гледав кои се потребите. Се дружев со слепи лица. Меѓутоа, не ги препознав нивните потреби. Откако го изгуби видот, јас ги препознав потребите нивни, затоа што реално стана и мој веќе. И тоа ми беше предизвик и стимулација ми даде да продолжиш понатаму, да без почнам, разлика на... Да почнам да работам со цел да си помогнам еве себе, а и на другите. Тоа го доживеавме на факултетските денови. Таму мора да признаеме, имавме одлична дружба. Апсолутно, да. Јас секаде и секогаш сум кажал дека мене многу ми значеше поддршката од колегите. А тоа е многу важно, не само Абсолютно. Од колегите воопшто, претпоставувам од сите луѓе кои што секојдневно во обкружуваат. Апсолутно, тоа е оно што не само мене, него сите ги исполнува. Значи, реално социјалниот момент на да, така, најважна алка. Не бев заобиколуван од ниту еден од колегите што мене тоа ме исполнуваше, а сега јас за они да не ме заобиколуваат, требаше јас да покажам нешто свое. Нели, не да се затворам дома и да плачам цело време на мојата... А пример ќе ја кажам, што ја го за баш така, исто така дете без родили. И долагам на средина, социјална средина, каде морав сам да се борам со стереотипите. И... Кој за жал се многу застапен и кај нас особено во обштеството, да, мегутоа. Но знаете што, со го од мали ноза се познаваме, бидејќи учевме во истија интернат. Значи, заедно еволуиравте во живот. Токму така. Со сикакви предизвици. Така. Со сикакви предизвици, но мораше патишто да не раздат, бидејќи јас сум првото лице, кој што идејата за лицата сетилна попречност да бидат уредовно образование, сум јас што ја потигнав на високо ниво и медиумски кој го пробудив тоа прашање. И искрено кажено, преку тоа сивило, ме потикна едноставно да ги поместам границите на умот, и да почнам да размислам и да направам нешто повеќе, не зборам личност како за мене, току како за лица со сетилна попреченост кои имаме иста судбина, исто гледиште. Знаете, трнувам од себе, бидејќи да ги кажам, мојата мајка морала да ме остави мене во дом, зашто имаше на сетилна попреченост во видот.
Mm-hmm. И тоа на себе значи што правам јас ако утре имам деца? Так. Како моите деца ќе се соочат со општеството? И навистина сме среќни и сум среќен како личност што можеме што можам заедно со Гоце и со Никола да направиме еден нов почеток, позначен new beginning, нова категорија на лица каде ќе им го возможиме системот да им биде полесен. Знаете, нашиот систем нуди навистина техничка поддршка, но нашиот систем нуди едноставно слепите лица да си го готват сами чајот. Зборам сами, значи сами да се научат како алатка да видат да се движат во просторот. Бидејќи ние се соочуваме со приказни кои што нажал се заборавени. Е пример ќе ви кажам, постојат родители кои имаат деца без родители, ова деца со оштетен вид, извинете, деца со оштетен вид, и тие родители не ги пуштаат деца на училиште. Што е голем, пазите, денеска сме 21. Тоа е проблем, да. Така, да. Значи, тоа е голем проблем кој институциите велат да работиме, ама знаете што? Најчесто и родителите се криви тука. Затоа ние оваа кампања преме родителите да ги освестиме. Не се само криви во тој аспект, туку мислам дека недостига едукацијата и информираноста, за да се знае дека ние треба да научиме да живееме со различностите. Повели го цел? Значи, тоа е оно што ние сакаме сега исто да го правиме, делот од проектот ние и тоа да го надминеме тој проблем. На начин што овај, имаше пред неколку месеци, нели, владата промовираше некој проект таму за при приспособување на лицата со оштетен вид, нели, во ориентација во простор и така натаму и така натаму. Меѓутоа, тоа се уште не е почнато, но и да се почне треба некој тоа убаво да го подбутне. Да, апсолутно. Убаво и да го обработи, затоа што убав и лаборат да даде пред македонската јавност. Затоа што тука овај тој проект бидел во неколку етапи. Првин треба да се работи со родителите. Родителите да ѝ дадат нематериал, морална поддршка да ѝ дадат на тие деца. Потоа треба со децата да се работи, да ѝ се даде овој охрабрување да они го напрат првиот чекор на улица сами, затоа што реално и не е така лесно, како што каже и Никола, да се стават во наши чевли. Не е така лесно. Замислива, да, луѓето кои што апсолутно толку мали работи што реално многу значат. Така, а како доказ еве го и она што го збориме дека не не заобиколуваат луѓето, не препознаваат, еве го Никола е со нас. Значи тоа можеше ние сега сами да дојдеме тука, меѓутоа ни дава поддршка. Така е. Да ви кажам уште еден момент, сакам да ве поправам, кога рековте родителите не се информирани. Не. Тие се информирани, но така им чинија, ќе ви кажам еден правил, јас сум многу реален човек. Вели ми не сме информирани. А како се информирани да ги добива додатоците кои што другата ги дава? Значи, што им одговара, тоа. Значи, јас тука не би се сложил дека тие не се информирани. Туку така им одговара. Значи, нив им треба едукација. Затоа ние овие спотови ги правиме, оваа кампања, прорадо благодарност за нашиот тим. Кој што впрочем и многу одлична порака нуди сами. Да. Прорадо, значи, не би сакал, значи, агенцијата потребна само ќе ги употребам како пријатели, Кире, Јана, Аце, Милена, кои што навистина, како тим сме многу добри, и можам да кажам, ние сме фактички една седмица на луѓе. Тело ансамбл сте се. Да, седмица, аз беа нарекол, седмица. Секна седмица. Секна седмица, кој што сме се споиле, ги ставаме сите наши знаења и искуства и ресурси и тргнавме кон овој пат. Но знаете што ќе ви кажам, народ, овој пат многу ќе ова сонце како што гледа спонтот и мало сонце. Било зошто така, да. Зошто е мало сонце? Јас ќе ви кажам зошто. Гледате вие почнуваме ние од темнина. Знаете, слепите имаат една желба таа да победат темнината бе чекор со светлината. И сусност пораката, значи тоа сонце како компаниите луѓето се расте проектот, сонцето ќе порасни. Знаете, тоа е направено како еден лењир и има на самиот лењир на самата има, значи направено одредени црти. И тие црти како се пуна со тоа ние го докажуваме дека општеството расти и дека постои инклузивно општество, дека би го не би рекол се инклузивно, бидејќи тоа е нешто американците го употребуваат. Тој термин би рекол општество за обстанок. Знаете, јас морам да обстојам. Ја не сум каталец, јас сум паталец. Кој се е паталец? Така, може би он ја кажавте суред. Ние се гатам јас. Ние сме отворени за поддршка на сите ваши проекти. Јас би и ве јавна покани до останатите кои што ги споменавме да дојдете во некој од наредните издание на Украинска на Телман. Никола, само еден завршен збор, ако може во една минута, како да апелираме до луѓето да научиме да живееме со различностите?
Мислам, мој пристап е независно дали имаат лицата сетилна попречност или немаат, првично ми е пристапот персонален. Значи, ако си личност или ако си, што викаме, здрав во глата, би правиле муаве. Така. Така да не мислам дека треба да има некаква препрека дека тоа не гледа човекот. Тоа е као плюс. Тој успева со својата дисабилити, да речеме, што има, пак успева се снајди во општество, што не е градено за него на некој начин. Али од друга страна, имаме момент што влегуваме од мој искуство, значи што ќе го правиме. Тоа претходно сум работел филм, анимација и видеоигри, кај што и тој момент ќе вклучиме, значи моментално нема видеоигри за слепи лица, значи тој цел дел од детството што ние сме го имале како така, што тие го немале, ќе се потрудиме. Тие го немале, ќе се потрудиме да направиме. Супер. Фала ви многу за гостувањето. Ќе мора да го завршиме денешново дружење утринско. Споменав Марко ќе ме подржи, имате јавна покана за повторно да се дружиме во нашата. Многу почесто да бидете дел од утринска на Телма. Да, благодариме навистина што на удостоите со присуството утрински вака во овие часови да понудиме во загледачите на Телма телевизија. Продолжуваме со останатите, со држини, останете на оваа фреквенција.